Колега, пробувате вешто да ги извртите тезите, тука гледам дека сте махер околу таа работа, меѓутоа нема да ви успее. Прва работа, многу убаво самиот си кажавте дека не знаете зошто сте го поднеле амандманот. Дефинитивно, зашто не знаете ни да објасните. Па викате сега нема што, не прејудицираме, нема зошто да се знае зошто сме го поднеле и слично. Јасно е дека не знаете зошто сте го поднеле амандманот во овој дел. Јас кажав, ако сте го поднеле во овој дел, плашејќи се дека нема да се исплатат субвенциите, јас ве уверувам дека ќе се исплатат субвенциите. И тоа го зборував, бидејќи друго образложение зошто тука сте поднеле средства нема. Втора работа околу програмата за рурален развој. И тука манипулирате. Не се работи ова за ИПАРД програмата. Вие имате ставка за рурален развој. Јас ви зборувам за домашната ставка која што ви е зголемена за 333 проценти. Затоа, почитуван колега, не можете да ги извртувате тезите и околу делот на субвенционирање. Почитуван колега, знаеме кој исплаќал, кој не исплаќал. Над 1 милијарда долгови ни оставивте, па моравме да ги исплатиме ние субвенциите за сето она што вие го правевте низ годините. Благодарам.